Министерот без ресор Аксел Ахмедовски денес во Веница ги презентираше можностите што ги нуди под програмата 11, наменета за подрачка на стратегијата и декадата на ромите, која е во рамките на Министерството за транспорт и врски. Сметаме дека со поднесувањето на проектите од областта на инфраструктурата, значителен дел од проблемите со кои се соочуваат ромското население ќе биде решен. Во Веница, кога во прашање е ромската популација, најголеми проблеми се детектирани во областите урбанизам, инфраструктура и комуналии. Токму за решавање на дел од нив, општината ќе бара подршка од државата. Проектите е довршување на подпорните зидови на улица Иво Ловаривор, како и реконструкција на повеќе улици. Се надеваме дека Министерството и Владата на Република Македонија со овој повик ќе ни одобри поголема сума на финанси и дека овие проекти кои што ќе ги аплицираме ќе бидат одобрени и реализирани во текот на оваа година. Сепак, во дел од општините каде живее ромско население нема донесено детални урбанистички планови. Како тие може да ги користат средствата од подпрограмата? Сега при определувањето на критериумите, направење таков исклучок така да доволно е оние места кои што не се опфатени со детален урбанистички план, а кои се опфатени со генерален урбанистички план, да можат да аплицираат и со предлог програми, односно предлог пресметка за како проектна документација заради добивање на средства за решавање на истите проблеми. Повикот за поднесување на апликации за користење на средства од подпрограмата 11 ќе биде објавен до крајот на месец март.